Почитувани гледачи, добар ден. Затоа што ништо не е поважно и подрагоцено од здравјето, бидете и денеска со уште една визита на Канал 5. Во неа ги актуализираме здравствените проблеми, ги откриваме причините, ги посочуваме последиците и заеднички ги наоѓаме решенијата на одреден здравствен проблем. Променливото и топло време, и те како може лошо да влие врз здравјето на секој од нас. Честопати може да биде и фактор кој ќе предизвика и главоболка, посебно доколку подолготрајно сте изложени на сонце. Ова го велам затоа што денеска земјава е во жолтата алертна фаза со висок УВ индекс на зрачење 8, 9 и 10. Препораките од Министерството за здравство се да не се излегува на сонце во периодот од 10 до 17 часот, да се конзумираат многу течности, лесна храна, да се води хигиена на рацете, хигиена во приготвувањето на храната и секако хронично болните редовно да ја примаат пропишаната терапија. Се надевам дека сите овие препораки ќе ги почитувате и ќе ги практикувате за да се чувствувате подобро. А ова ќе биде и причина повеќе токму во овој период од денот да бидете дома и да проследите и да погледнете уште една наша визита. Во неа денеска зборуваме за главоболката, која што представува вистински проблем во секојдневното нормално функционирање на човекот. Почнуваме со прилогот во кој ви ги даваме сите главни насоки за она што ќе зборуваме денеска. Не постои човек кого барем еднаш не го заболела главата. Во денешно време, невозможно е да познавате човек кој нема почувствувано главоболка. Всушност, сигурно секој ден среќавате некој што се жали дека го боли главата. И тоа воопшто не е чудно, ако се земе во предвид дека е се помал бројот на луѓето, кои спијат по 8 часа дневно, кои се хранат редовно и кои успеваат да го намалат стресот до минимум. Главоболките се голем проблем во секојдневното нормално функционирање на човекот. И затоа мораме да имаме стратегија со која ќе ги спречиме. Сите статистики упатуваат на фактот дека од 100 пациенти во една амбуланта за обшта пракса, од 70 до 80 на 100 имаат симптом на главоболка. Затоа лекарите главоболката ја нарекуваат вистински проблем на општото здравје. Кои се најчести предизвикувачи на главоболка? Со какви проблеми се соочуваат лицата кои имаат чести главоболки? Открите што се може да биде причина и лек за вашата главоболка. На оваа тема денеска во визита разговараме со професор доктор Методи Чепреганов, невропсихијатар и епилептолог. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, добро дојдов, поздрав до сите овие дечијам тука кои прават вашето емисија, до вас секако, нели, и до организаторите. И мислам дека се избрале една изворедна тема, актуелна тема, многу актуелна тема, била ја и ќе виде, затоа што кажавте во најавата, дека ако во една амбуланта за обшта пракса, речемо, чекаат 100 души, бите сигурни дека 70 до 80% од нив имаат некаков симптом или тип на главоболка. Што е еден од најголемите проблеми, ви реков, на публично здравје, на секаде во светот. Нема земја која е поштедена од тој симптом. Професоре Чепреганов, можеме ли да почнеме со поделбата, видовите на главоболка? Значи, тоа го викаме класификација. Едноставно, разбирливо класификација за нашите гледачи. Значи, постојат три главни групи на главоболки. Мигренозни главоболки, за кои смета дека се околу 10% на мајката земја планета и се кој ќе помножи, ќе видите како тоа е енормна бројка. Во Македонија, например, ако има 2 милиони, имате 200 хиляди луѓе кои што имаат секој ден некој тип на главоболка. Таков проблем. Во случајот мигренозна. А вториот тип се така речени симптоматски главоболки, исто така 10%. И третата група, најголемата група, таа што представува проблем во целиот свет, тоа се така речени тензионни главоболки. Или психалги, психички главоболки, невротски главоболки, има многу имења во светот, кои што се резултат на интерперсоналните односи, на оно што е пореметено во нашиот секојдневен однос, разговор, вие сте еден од стресогените фактори. Така што велиме, нема човек што не почувствува главоболка. Што на некој начин му прави стрес на една личност, ја возбудува неговата медијала, после ќе кажа малце повеќе за тоа, ако ми дадете прилика, нали? И
доваѓаме до еден тип на така наречена тензиона психичка болка, која е секојдневие. Така. Секојдневие. Тоа убедувам јас во мојата 51-годишна веќе 52-годишна пракса, тоа гледам секој ден. Така. И... нема за мигранозните главоболки да зборуваме, нема и за оние другите, туку да, се задржиме токму на ова сега што го споменавте, симптоматските и за тензионите главоболки, за емотивни, психолошки, така можеме да ги наречеме, нели? Како сакате да речеш? Да, бидејќи се засегнати незадоволство од состојбата во која се наоѓам ја, вие, секој од нас. Какви проблеми можат да предизвикаат ваквите главоболки кај човекот? Или сето тоа што не обкружува во нашето секојдневие, во нашата работа, во нашата фамилија, во нашите пријателски односи, со, ако не возбуди и ако влезе во нас како еден стресоген фактор кој што е непријатен за моето его, ја возбудува така начената амигдала, за која можеме да зборуваме многу, нели? Тоа е тој емотивен дел од нашиот мозок и таа прави се една револуција во нашиот организам. Активира многу неуромодулатори, многу неуромедиатори, активира многу хормони, го активира ендокриниот систем, активира симпатичниот систем, вегетативниот систем и сето тоа прави еден булевер смам, викат французите, една револуција во нашиот организам. И главниот симптом кој што ја ствара тензионата главоболка е значи лимбичниот систем со сето тоа што го прави во нашиот организам и ги стега вратите мускули. Овде е проблемот. Вратата мускултура е во еден спазам, тука минуваат два големи крвни сада внатре во кичмената мозгира, нали, кои се викаат ветребрални артерии, кои го снабдуваат целиот овој заден дел ветребрално-мозгарниот систем, така наречен, и тука лежи, така се мисли денеска. Дали утре други ден ќе има некој друго мислење, тоа ќе видиме. Сега за сега е така, значи, да. Сето тоа, ако е одговор на вашето прашање, што нас како личност ќе не, на некој начин возбуди, ќе не атакира, ќе не биде непријатно и ние на тоа реагираме, некој реагира со викање, со цркање, некој реагира со кршење, некој реагира со повлекување, така. Некој напластува и така натаму има различни начини. Најразлични. Како го примаме тој афективен спој со нас, со тој што го разговараме, меѓутоа главниот дел е во тоа голтеме, ама тоа голтење не се одразува со главо. Така, така, малку подоцна и ќе објаснам, ќе ни кажам и практични совети на нашите гледачи како да си помогнат да ја излекуваат или барем малку да ја намалат главоболката. Во овие моменти веќе можеме и да ги повикаме нашите гледачи 3091557 телефонскиот број на кој ве очекуваме да ни се јавите, да поставите прашање до докторот, да споделите некое мислење или пак да ни дадете некоја ваша сугестија. Ве очекуваме, веруваме ќе биде во голем број јавувањето и војпат и во денешната висита како всушност и во претходните денови, бидејќи интересот за здравјето секогаш е многу голем. А во очекување на нашиот гледач, прв гледач кој што ќе го постави прашањето, факторите кои што ги предизвикуваат главоболките, јас на почетокот ја споменав малку и топлината, која што посебно во овој период е еден од причините за да човек се чувствува. На актуелната состојба во Македонија и во поголем дел од Балканот, нали, која е со УВ-10, тоа е еден опасен фактор, многу декланшираски стресоген и треба се пазат. Не само тие кои имаат некаква хронична болест, така беше најавата, нели? Буквално сите. Тоа и сите кои се на некој начин сосема здрави луѓе, затоа што тоа е една голема непријатна состојба за нашиот организам и тој мора да се избори за неа. Температурата, покажена температура е еден многу, многу важен фактор. Посебно за сите состојби на нашиот организам, а посебно за главоболката. Зошто? Затоа што кога е многу жешко, вие тешко може да заспиете. Инсомнијата, несоницата е еден од главните проблеми за главоболката преку денот. Ако вие не спиете една ноќ поради било каква причина, во случајот поради зголемени температури, нели? Се зноите, се вртите и така натаму да не травматизирам и не сте оспиле ноќта, а ноќта сонот е фактор на така наречена рекуперација, обновување на нашиот организам, за да можеме следниот ден да бидеме работоспособни. Да. Ако не го направил организмот, тоа немал можност, така наречена хомеостаза, значи физиолошка хармонија во нашиот организам, да детоксицира, да изфрли се што било непотребно, вие сте минали еден напорен ден и ви треба обнова на организмот. Тоа не сте го направили. И сега
проблемот е во што одите во еден хроницитет. Ден, два, три, месец, два, три, не спиете, не спиете, не спиете и полека-полека одите во главниот проблем за кој сме тука денеска, а тоа е појава на некаква главоболка, некаква тежина, некаква замаеност, некакво стегање у главата, нешто... Не се осеќам добро. Нешто ми како што треба, да. Професоре, само да му дадеме предност на гледачот, оставивме малку подолго да почека. Повелете, добар ден, кој ни се јавува? Ало. Да, повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав до емисијата. Ви благодариме. Поздрав до господинот, до доктор Методи, кој што многу го почитувам, иначе јас се јавувам од Штип. Така, ве слушаме, повелете. Што ме Шипјанка мора да почитува? Благодарам. Не можам да спијам, за разлика од пред 10-15 години, кај што имаше добар сон. Па го прашувам докторо, дали можам лексилиум што го пијам со години да го заменам со димитрин? А, отварате едно ново големо прашање. Основен проблем кој ствара тензината главоболка не во Македонија, не во Европа, во целиот свет е така речената таблетоманија. Таблетоманијата е насушен проблем на модерниот човек. Значи, голтање на многу, многу, многу лекови. Јас сум сведок на тоа секој ден. И се борам на тоа. И зборувам дека лекарствата се отрови. Морам така да го кажам тоа. И дека не треба се има така неконтролирано. Значи, конкретно одговорот. Како да најде гледачката да реши? Да, она праше дали може лексилиум, кога го земам 15 години, трагедија. Прво, лексилиумот е дневен транкилизер. Тој што ја го дал, дај да не кажам, не знае медицина, предпоставувам. Тој е за дневно уравновесие на организмот, за хармонизација на сите наши на емотивни напливи, да речем, пребуденост. А не во ноќ, тоа не е хипнотик. Прено тоа, она има многу чест, кај нас, да не кажам најчест, симптом на психолошка зависност. Ќе му дадам C-витамин, кога го речем ова ви е диазепам, тој ќе го испи, за 5 минути заспав. Так, а не е точно. Так, психолог. Значи, лексилиумот треба да го исфрли, лексилиумот не и помага, има специјални лекови, хипнотици, кои ги викаме, например, тука кај нас сега е одамаќен Санвал, Стилнокс, Золпидем, да не ги набројам, нели, да не ги автоматизирам. А мада јас лично не сум привржених да ги терам пациентите да заспиваат да заспива со така на тој начин. Да. Зошто? Затоа што треба да го отстранат стресогениот фактор кој ја прави таа инсомнија. Сега кога се вакви топловни денови, ние веројатно никак не можеме што да го направиме. Тоа бидејќи ми е жешко и мене и вас. Да, да. Може да правите голема грешка друга. Ако пуштите air condition цела ноќ, утре може да се разбудите со укочен врат и така натаму, што топа и не го советувам. Апсолутно не. Значи, air condition е еден главен фактор кој што предизвикува главоболки. Преко денот. Тоа да не се изложува. Може да се проветрува и така натаму. Нели, мада тоа е обшта топлотна состојба од која не може да се обрани никој. Значи, да го замени лексилиумот со еден хипнотик, ама не за долго време. За кратко време, штом го успостави ритмот на сонот, стоп со лекови. Лекови, што по-малце. Ти ја кажам сентенцата од мојот голем професор во Париз, кој вака не викаше, деца мои, ако треба да дадете еден лек, размислите добро. Сакам да го чу докторите ова во Македонија, бидејќи Македонија е најголемиот проблем во тие реформи кои треба да ги научат лекарите да не пишуват лекови со кесиња. Втората работа, ако треба два лека, преспите една ноќ. Три лека жаме никогаш. Зошто? Ќе прашите одма зошто? Ќе ви кажам. Ако дадете два лека, во организмот настанува така наречени интеракцион медикаментоз. Значи, медикаментоз е интеракција меѓу лековите што сте ги дали. Надвор од нивното фармакодинамско и фармакокинетичко дејство. Тоа е друг дел од играта. Меѓу тие лекови настанува и сеја настанува. Тоа ваниме во една состојба се стварат токсини кои прават своји други посебни проблеми. Други некакви последици и проблеми, да. Да значи, го учиме и следниот гледач. Кажуваме и за некои работи кои... Тоа ќе бидат прашања кои веројатно повеќето, да. Наши гледачи ќе ги поставуваат, поврзани со главоболката. Повелете, добар ден. Со кого се слушаме? Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Добар ден. Се јавувам од Скопје.
емисијата ви е многу убава. Го поздравам и докторот и вас. Ви благодарам. Имам едно прашање до докторот. Јас имам висок притисок скоро 11 години. Така да пијам апчиња са бајле во сарта на вечер амлопин. Исто тие се за притисок. Са бајле пијам 50 милиграми на вечер 10. Меѓутоа исто притисокот пак ми е све висок и имам многу главобоки, а и вратот позади но стоп имам болки. И без диазепам не можам да заспијам. Тоа е, толку ми е прашање. Благодарим. Ке го замолам докторот, ако може нешто... Само ми кажете колку години имате. Да. Ја се извинувам. Колку години имате, не ме чувте. Доколку сте на линија? Само возраста, ако може да ни ја кажете. Да. Искучено. 52 години. 52 години. Добро. Да. Так и схватив. Значи, еден од факторите кои дава многу чести главоболки, се така наречените главоболки заради хипертензија. Меѓутоа, има два фактора тука. Првиот фактор е во која возраст се тие главоболки, во која хипертензијата се разбира, дали е тоа возраст, еве, као што сака е нашата гледачка, нали, речем, под 50 години, така, кога вазодилатацијата на крвните садови е се уште нормална, или е над 70 години, кога капацитетот на тоа да се растегаат и да се собираат крвните садови е намален, тие се ригидни, тие се чврсти, тие се калцифицирани, тоа е друг тип на главобол. Значи, најчесто се овие во кои има осцилации на крвниот притисок. Јас сум сигурен дека она има осцилации на крвниот притисок. Зема два лека, добри лекови, и онда зема диазепам, пак грешка. Грешка на докторите. Диазепамот не е хипнотик. Диазепамот е лек, ќе искусам прилика да кажам да јавноста сознае. Диазепамот е анксиолитик. Тоа има изворедно дејство, али треба тоа да биде многу кратко во давањето. Нека ме слушнат докторите. Не повеќе од 15-20 дена до еден месец. Затоа што диазепамот прави два големи проблеми. Јас работам на еден голем проект во една друга земја што се вика Франција. На 60.000 пациенти со диазепам. Два проблема прави. Ако го давате месец дена, он бара бензодиазепинските рецептори се заситуваат и бара од 10-20 милиграми. Значи, ако взимате 10 милиграми, вие не си помагате ништо. Правите, имате еден психолошки момент. Се лажите самите себе дека си помагате и одлично ми. И вториот кој е многу опасен, кој го поврзуваме веќе и со, да не бидам многу травматизирачки, со Алцхаймер, ја напаѓа меморијата. Го напаѓа хипокампот. И така натаму, да не одам во подинуто, можам многу да изборам. Работи кои што вероятно треба да ги слушнеме и да ги знаеме. Значи, бензодиазепинските препарати, има ги многу, не е само диазепамот, не треба да се употребуват повеќе од 2 до 3 месеци. Зборам за пациенти кои имаат епилепсија и многу доктори ги дават неконтролирано заедно со антиепилептик. Прашање за кој можеме да направиме цела. Малку по широка тема така која затоа може да зборуваме. Советувам да се консултира и со еден невролог, не само со кардиолог каде оди. За соодветната терапија да може да се малце да се испита состојбата и да се види кои се стресогените фактори. Затоа што овде имам голем впечаток, што зема диазепам, дека не е опрашање хипертензивна, да не речем главоболка, него е опрашање тензивна. Така, так. Повторно не чека гледачот на линија. Добар ден, повелете. Ве слушаме. Ало? Да. Ало? Да. Одлично ве слушаме, повелете, поставите го прашањето. Добро, наредно, чекам, добро, фала. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Јас сум од Скопје, се јавувам. Поздрав до професорот и до вас. Благодарам. Дали може глава да ме боли од гастритис? Хроничен гастритис. Толку е прашањето. Кратко, јасно. Значи, хроничен гастритот го сметаат. Има и органски, дали, етиологии, меѓутоа има голема група на автори кои го сметаат за психосоматска манифестација. Што значи тоа? Влегуваме во едно друго подрачје, што се вика психосоматика. Колку психата и една стресогена, хронична, пролонгирана состојба влијае на нашиот стомак? Значи, докажено е и во светот се знае дека еден улкус, еден чир на 12-то балачното црево е
абсолютно резултат на една интензивна психосоматика. Не сакам да я. Треба да се видам со пациентка, да поразговарам и така натаму, да видиме. Значи, она има манифестација што е диагностирана као гастритис хроник. Меѓутоа, тој хроничен гастрит мора да има во основата можда и други етиологии. Меѓутоа, главната мислам, дека е секако некоја пролонгирана, психичка, стресогена состојба, која со тек на многу години довела и до еден гастрит. Тоа е лично мое мислење, не значи да биде точно. Треба да ја се види пациентката од други кои се бават тоа работа, за да се на некој начин разграничи. Значи, голта лекови едни за гастритот, а уствари стресогенот фактор е нонстоп присутен и тој нонстоп го подгрева процесот. И ја предизвикува, може би, главоболката. Добар ден, се слушаме со следниот гледач. Добар Интересот ден, гледачка, е голем. Да, зборуваме за главоболката. Предпоставувам и вашето прашање, нели ќе биде токму на оваа тема. Да, голем поздрав до гледачот, до гостинот. Сакам да поставам едно прашање. Во последно време имам често пати главоболка во вратните жили. Вратот ми е здравен, кичмава ја осеќам здравена, имам проблем со главава во левава страна, во слепочницава, во тилот и така. Се прашувам што би можело да биде причина. Во ред. Ви благодарам. Веќе одговорив на ова прашање. Значи, тензивната главоболка, главниот симптом го има во вратните мускули, во овој дел и во кичмат. Вратот ми е здравен. Не можам... Да. Значи, мора да има стресогена состојба, не која пролонгирана, пак ќе повторам, нали, која што тек на времето се го прави своето како се го прави. Објаснив. Лимбичниот систем, како емотивен мозок, кој ги прима сите перцепции од страна во случајот негативната стресогена состојба која не атакира, ја голтане, таа во нас работи и главниот симптом, главната манифестација која прави е тој спазам на мускулатурата, од која резултира послаба оксигенација, послаба циркулација и појава на главоболка. Така. Уште едно јавување, повторно прашање на оваа тема која што денеска ја обработуваме во визита, прашање до докторот и да го најдеме заеднички решението на вашиот проблем. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. А поздрав до емисијата, едно прашање имам до докторот. Имаме на снаја, значи нема никаков сон, а многу главата боли, нов стоп ја боли главата. Оди на лекар и на снимање и све не можат крај да ја најдат. От што е таа болка? Сон нема обште. Колку години има снаата? 51 година. 51 година. Многу интересен фактор да све крива, све крвата поставува прашање за снаата. Одлично. Многу редко. Так. Дали ви падна во очи дека од 5-6 или веќе кој се јави, исклучиво се жени? 51-2 години и жени, да. Одговор. Хормоналниот статус кај жената е многу побогат од тој кај мажите и односот на главоболките, ја го зборувам као факт од Светската здравствена организација, да кажам дека малку да не биде нескромно, сум член на Европската асоциација за главоболка, а на Француската сум во главата горе, така да ги имам сите тие информации, е 4:1 во односу на жените. Поради жените богатиот корпорален живот. Так. Значи, не е ова случајно, сега ова ќе го кажам и на моите, дека на јавна емисија потполно е наместена, не се наместени податоците, како што прави, кажа сте ли, што ја, ајде, не кажувам анкети. Значи, ова е спонтано. 5 души се јавија, сите... Проблемот кој што го имат, повеќе и жените застап. Да ја видиме ова снаата и да ги видиме односите прво со крва сна. Да, се смеам, ама тоа е многу голем Добри, фактор. Се односите штом све крвата се јави да праша за снаата. Да, интересно е тоа, малку необично. За мене моите пракса малку необично и несоницата и главоболката, да, никаков поврзани. Две девојки, да. Жени со една повозрасна жена и јас велам ќерките ли се, она вели не, вика тоа ми се знае. Ја викам дајте ми ги личните карди.
Вика, зашто, вика, ние не сме запрели, не да ви пишем у Гинисова книга. Да, то е интересно, нали? Значи, трябва се първо... Како да се надмине фамилия. Трябва се прегледа жената. Трябва да се направи да нова в разпит, каква тая глобалка, кога се явува, защо се явува, защо не спи, така натам и така натам. Мислам, да не се остава сама от себе да помине. Комплетен преглед. Да. Не би сакал да се импровизирам на основ новия две-три реченици, които ги чухме. Али пък се ще много ми интересно, що се яви. Се кръвата за снаата. Да. Да. Професор Чепреганов, ще дадеме предност на още един гледач, още едно явуване во визита. Добър ден, повелете. Добър ден. Добър ден. Вак се вие гледач от Кавадрачи. Поздрав до професорът. Вака, кога, пред да има менструацията или после, кога ми завършува главата, нон-стоп по три дена ме болят на една страна? Отговор от Владов. Ова е мигренозна главболка. Значи факторот циклус месечен е еден од главните фактори кои ја декланшира мигренозната главболка. Предходното, без да, ме, без так, да не прашаат, нели, одговоришме 4 према 1 е однос од маж и жени, затоа што жената има многу богат хормонален живот. Тоа е одговорот за ова. Госпожа, он има мигрена. И треба, треба да се... Няма, тоа, вероятно, ќе бъдеме некоја друга емисија. Така, за мигрената ќе оставим за некоја посебна друга емисија. Отдели да. От тензината главок. Да. И ако во праксата гледам многу често симбиоза, тензионна главолка со мигрена. Сега, многу лекарите може да го препознаат тоа, па ќе е напунат со лекови, нели? Многу ми е непријатно да го кажам тоа, али морам да го кажам. Во Македонија еден од главните проблеми на ординирањето е неконтролирано давање на лекови. Так, ние ова така сакам да видам сватен многу реално кој човек кој е 51 година веќе на таа пракса, кој видел, прочитал, така нали, така да е. И имам, не знам, вие, сигурно да, јас имам се само да се поставам, две книги напишено за главолка и за мигрена. Токму затоа и ве повикавме во емисијата, нели, да ни бидете гости на оваа тема. Даваме предност уште на последниот гледач на денешната визита. Добар ден, повелете со кого се слушаме и да го слушнеме вашето прашање. Ало? Да, повелете. Ало? Ве слушаме, да, ве слушаме. Сакам да се вклучам во емисијата. Так, веќе сте вклучени, очекуваме само да го слушнеме вашето прашање. Ало? Да, одлично ве слушаме, кажите. Ало, јас се јавувам девојчето. Така, повелете, повелете. Девојчето ми се правеше операција од хипофиза на главата. Од тумор во хипофизата, добро? Да. Дали и... знаете кој? Адено, она... адено. Да. И она сега добро вака се чувствува. Молам? Краниофарингиом или пролактином? Што беше кој тумор? Не знаете. Топ. Па сега не знам по што беше. Знам дека Дамјанов ќе оперираше преку нос. Добро. И сега сакам да прашам, дали има, например, тоа шанса да се појави наново или... Дали? Не ве разбрав. Дали има да се појави? Повторно дали да се може појави? Повторно тоа да се појави? А, ова... Ова е тегло прашање од рамките на главите. Да, и она сега добро се чувствува. Мислам, добра е, се направивне контрола, добро е тоа све. Само дали може, например, по известно време да се појави, како тоа ме интересира. Mm-hmm. Е, затоа јас поставив прашање, за каков тип на тумор во патохистолошка смисла се работа? Он, тогаш кога ја оперира, кажа дека не е од тој, мислам, што малиглен, не, јас се прашав сум и тоа, не го знае. Значи, ако се работи за бенигни тумор, што предпоставувам дека е, тогаш нема никаква шанса да се тоа повтори. Ако се работи за, не дай Боже, малигна некоја туморозна формација, тогаш состојбата е сосема друга. Ме и тоа према ова, колку време како оперира на кој тука уште? Веројатно веќе е исклучена гледачката. Значи зависи од патохистолошката градба на неоформацијата, така викаме туморот, неоформација. Одговорот е многу јасен. Бенигни нема проблем, малигни има проблем. Редовни контроли предпоставувам, мирувам така за да се исклучат сите лоши состојби, така. Тоа е, тоа е, кажано и тоа го прават, и го прават, да. Затоа што тоа е
неминовно се една која мора да се прави. Така. А професоре Чепеганов, споменавте, нели, таблети што помалку користење, кои практични совети ќе им ги дадете на нашите гледачи на практичен начин да си помогнат, да си олеснат, да ја отстранат главоболката со која што се соочуваат? Првиот совет мој е да побарат консултација со лекар. Вториот совет е, и ако тоа личи на тензиона главоболка, значи психолошка главоболка да речем, обавезно да се направат сите инвестигации, сите комплементарни испитувања, од, значи, прво преглед, распит, неуролошки преглед, електроенцефалограм, компјутерна томографија, евентуално магнет сега, и тоа и тоа, и ако односот компјутер магнет со ми прашат секој ден е апсолутно во предност е магнетот, и евентуално други испитувања, ако е за инфективна ликвор и така натаму, сега да не одам во поединности, за да се исклучи или докаже симптоматски тип на главоболка, или тензионен тип на главоболка. Но како да си помогнат со она значи, главоболка? Тоа е она што треба пациентите да го направат. Так. Е сега, ако е опрашување тензионата главоболка, лекарствата се во втор степен. Првиот дел е како и на кој начин да го ние превенираме, прво дознаеме, превенираме и отстраниме факторот кој нас стресогено ни делува во текот на многу, многу, многу долг период. Так, так. Главоболка предизвикана од топлината, од стресот, од напорната физичка работа, од преголемо конзумирање алкохол или пак преголемо конзумирање цигари и ред други нешта кои што од време на време ни предизвикуваат главоболка. Некакви вежби, некакво раздвижување на телото. Да, сакав така практични некои работи да ни кажете, бидејќи друго прашање, значи да тоа е да не го пиеме веднаш лекот, туку да оставиме малку време да помине доколку да, лекот е последната инстанца, па да најдеме начин како да последната инстанца, дека ние знаеме да претераме со нас. И со алкохол, и со пушење, и со храна, и со неспиење, и со премарање, и со психички стрес, и други проблеми, не, со кои секојдневно се соочуваме. Значи, човек треба да знае да се држи својата духовна и соматска хармонија во еден екилибр, што ги французите, во едно равновесие, за да може да ги избегне овие состојби во кои главоболката ќе му биде пропратен симптом. Так. Зависи од личноста како некој начин може да справи. Иако има состојби во кои сме немоќни и во кои главоболката може да се помогнеме самите не можеме едноставно така. Ви го рековте тоа. Сега вие сакали неќе ли вие правите предохрана или ето пиете течности кажувте вие што треба се да правиме. И то пак излезете надвор и е пекло. Так, так. Значи не може да се одбраните од една, да кажам, катаклизма, не е тоа катаклизма, не е една појава која е непријатна за сите нас кои сме ново поднеми во овој меридијан во овој момент. Така. А јас за денеска ви благодарам за гостувањето. Споменавме уште еднаш, ќе повторам дека за мигрените ќе зборуваме во некоја следна прилика, ќе посветиме повторно цела емисија токму на таа тема. Јас претпоставувам и верувам дека нашите гледачи се задоволни од сето она што го слушнаа токму од вас како совет како да се намали или отстрани главоболката, како да си помогнат самите себе си или пак веќе доколку има потреба така да се направат и сите тие останати испитувања. Ние ќе завршиме емисијата со еден прилог во кој што ви даваме кратки, едноставни, но сепак мощни корисни совети како да ја намалите главоболката. Благодарам. Yes. Што се може да ви помогне да се ослободите од секојдневните главоболки? Отворете прозорец. Парфеми, чад и други токсични спарувања од секојдневните предмети, во зависност од работата, предизвикуваат главоболка кај секоја четврта личност. Отворениот прозорец е решение за многу главоболки. Потрудете се да го ставите прозорецот доволно долго отворен, да го почувствувате свежиот воздух во просторијата. Веќе за неколку дена ќе забележите подобрувања. Немојте да спиете долго. Последните истражувања покажуваат дека лицата кои спијат долго често имаат проблеми со главата. Наместете го вашиот аларм секое утро во точно време, без разлика дали денот е работен или неработен. За неколку недели ќе забележите подобрувања. Немојте да јадете масна храна. Масната храна ги зголемува и интензивира главоболките.
Доколку често патите од главоболки, пробајте со вегетаријанство. Отфрлете ги масните оброци и проверете дали ќе забележите подобрување. Намалете со алкохолот. Алкохолот е голем влошувач на главоболката. Не е штетно да се пие по една чаша алкохол дневно, но доколку патите од хронична главоболка, на тоа не треба ни да помислувате. Користете очила за сонце. Сончевата светлина е интензивен предизвикувач на главоболка. Кога излегувате надвор, секогаш користете очила за сонце со УВ фактор. На тој начин ќе превенирате главоболка и ќе ги заштитите очите. Ако ништо од ова нема резултати, а болката е интензивна, пулсирачка и трае повеќе од 4 часа без подобрување, тогаш е време да се обратите на лекар и да се направат сите потребни анализи, за да се утврди потеклото на главоболката.